Топлина е името на компанијата од Охридско подмолје која пролетоска го доби еден од најголемите тендери во државата за ископ на јаглен и јаловина во рек Битола. Одговорот на прашањето како фирма со годишни приходи од околу 13 милиони евра дојде до тендер кој може да достигне 25 милиони. Ево тоа што има подизведувачи. Меѓу нив и Гранит. Остана дилемата зошто домашниот гигант не се пријавил сам на тендерот, туку одлучил да биде помошна фирма со 10 пати помалку вработени. Сега дојдовме до сознанија за нова соработка меѓу партнерите во рек Битола. Охриѓани го викаат полигон, а за туристите тоа е само уште еден од паркинзите во градот. Но парцелите со број 15.561 дел 1 и 15.547 дел 20, кои се водат под катастарската општина Охрид 3, имаат и тоа како поголем потенцијал. На хартија, до неодамна, парцелата со број 15.561 дел 1 со вкупни 7.655 метри квадратни и 54 метри квадратни од соседната парцела 15.547 дел 20 биле во сопственост на Гранит. Така било се до 30 април 2025 година, кога Гранит склучил купопродажен договор за отуѓување на атрактивната парцела. Купувачот е Топлина од Подмолје. Ако се направи хронолошки преглед на соработката меѓу Топлина и Гранит, датумот на продажбата доаѓа 3 недели откако Топлина го добива тендерот од 25 милиони евра за ископ на јаглен во рек Битола. Тендер по кој големиот Гранит е подизведувач на далеку помалата Топлина. На 21 мај 2025 година договорот е солемнизиран, а од 23 мај имотот гласи име Топлина во Агенцијата за катастар. Цената на трансакцијата е 4 милиони евра за 7709 квадрати или околу 519 евра за квадратен метар. На сумата сепак треба да се додаде дека имотот е оптоварен со хипотека за кредит. Тоа што оваа деловна трансакција се случува речиси паралелно со заедничкиот настап на овие две фирми и добивањето државен тендер, не е единствената причина поради која има јавен интерес во овој случај. Намената на земјиштето е на што вас ве интересира, претпоставувам. Намената е спортска сала со компатибилни намени на хотел, сместување, деловни трговски центри, така да B6 намената е таа која што е на просторот кој што во моментов е ваш предмет на интерес. Така е сега, но на нашето прашање дали од неодамна има иницијатива за промена на сегашната намена на земјиштето, градоначалникот на Охрид не одговори. На предметната локација постои иницијатива за ГУП, за промена на ГУП, значи генерален урбанистички план кој што опфаќа просторот од кај полигонот до во пресек со улицата Македонски просветители, Партизанска и Димитар Влахов. Добро, и што би се предвидело на тој простор, односно ако сега имаме B6, добро, што се предвидува, односно што е иницијативата, какви објекти да се градат таму со се разработува иницијатива, кога ќе се заврши ќе ги добијате податоците. Не знам точно затоа што немам информации што таа иницијатива треба помени институции. Нормално, вклучувајќи институции сите надлежни министерства, вклучувајќи Министерството за транспорт и на крај Националната комисија за УНЕСКО, која што одобрува или не одобрува понатаму да продолжи да стигне финално самиот урбанистички план на Совет на општина Охрид. Иницијатор кој е, дали знаете? Валјда сопстеникот на местото. Значи, дали ќе има или ќе нема пренамена на парцелата ќе зависи од Министерството за транспорт кој го предводи Александар Николовски од ВМРО ДПМН, инаку охриѓанец по потекло. И од неговиот сопартиец Зоран Љутков, министер за култура, која води и комисијата за УНЕСКО. Крајниот збор ќе го има Охридскиот совет каде најмногу советници има повторно ВМРО ДПМН, но нема мнозинство без гласовите на дел од советниците на СДСМ. Ќе бидат потребни неколку месеци за да се стигне до гласање. И покрај тоа го прашавме градоначалникот. Добро, на принципиелно ниво, дали вие сте за да се замени намената на земјиште во центарот на Охрид наменет за спортски објекти пред се со компатибилни намени? Со да речеме, значи нема само спортски, туку има апартманско сместување, има хотелски комплекси, има деловен трговски центар, така да не е то со компатибилни, туку може да се има. Са спортска сала пример во Охрид има две. Една е голема со 3000 капацитет, една мала.
Не е битно дали јас и принципиелно сум за или не. Развојот на еден детален урбанистички план, парцела или генерален урбанистички план се носи исклучиво врз основа на закон за градење, урбанистичко планирање и надто планот за управување на Охридскиот регион. Тоа исто како да ме прашате кој е моето мислење за одредена локација која што е собственост, дали треба да е вака или така. Јас не можам да дадам мислење дава законот, дали може или не може нештото кое што го замислил собственикот на приватна парцела на крај да го реализира. Принципиелно, додаде Пецаков, не му е жал што стариот полигон воопшто станал собственост на приватна компанија. Гранит, кажа тој, ја добил парцелата како компензација за долг од општина Охрид. А дали последната промена на собственост има врска со државни работи? Овој пат со работка на тендерот во Рек Битола. Прашавме кај двете страни, продавачот Гранит и купувачот Топлина. Од Топлина ни одговорија дека имале преддоговор со Гранит за парцелата уште во март 2024 година и целата купопродажна вредност била уплатена како аванс истата година. Со АД Гранит, нашата компанија има долгогодишна деловна соработка и секако оваа бизнис делка беше склучена во 2024 со заемна согласност и волја на двете страни. Тековниот проект во Рек Битола по јавната набавка за ископ на јаглен и јаловина за кои не прашувате, започна со реализација од април 2025 година. Таму настапивме со АД Гранит како подизведувач и тоа е сосема друг договор и не е во никаков контекст и интерес за горе споменатата недвижност во Охрид. На нашето прашање пак, каква пренамена на земјиштето ќе побараат со иницијативата за измена на генералниот урбанистички план? Од Топлина не одговорија. Нашата фирма како собственик на недвижноста има свои законски права да бара во рамките на законските можности иницирање за промена на генералниот урбанистички план. Промени до денес не се извршени, а доколку дојде до било каква пренамена и промена, ќе бидете навремено информирани. Од Гранит не добивме одговор. Тендерот за ископ на јаглен и јаловина, кажавме, Топлина го доби на 7 април годинава. Освен Гранит, подизведувачи се и Струшки и Линден, кавадаречката градба Промети и Скопски Топ Билд. Топлина претходно самата беше подизведувач при ископите во Рек Битола на Марковски компанија. Последниот договор Марковски го потпиша во времето на СДСМ. Неколку месеци по смената на власта беше раскинат. Новото раководство на електрани на Северна Македонија по доаѓањето на ВМРО ДПМН обвинуваше и обвинува дека изведувачот не работел согласно оперативниот план. Односот на ископ на јаловина и јаглен е 10:1. Значи треба да ископаш 10 тони јаловина, земја, за да добиеш 1 тон јаглен. Но тие биле фокусирани само на јагленот и доведовме до една ситуација сега да немаме рамнотежна состојба, да не можеме да вадиме јаглен и то плански најверојатно се правило за да се овозможи на одредени компании да увезуваат јаглен во државата. Оваа критика и целата одговорност сепак падна само на Марковски. А Топлина од подизведувач поново спроведен тендер стана нов главен изведувач на ископот на јаглен и јаловина во Рек Битола. Не само затоа што го доби државниот тендер, а потоа купи атрактивна парцела во центарот на Охрид. Топлина веќе почнала да гради една, а има купено земјиште и за други стамбени згради на дел од поранешниот расадник на Охридски градинар. Таму продавачи се физички лица кои го добиле земјиштето со денационализација. Деталниот план предвидува згради, според Пецаков, уште од 2011 година. Најголемата брана дека развојот што се случува и ќе се случи во Охрид е одржлив е планот за управување со Охридскиот регион. Тој забранува високи згради и во Охрид и во Струга, особено во зоните во или до старите градски јадра.